Hello everybody, I am Teodor Dojanovski from Macedonia. I played tennis since I was 8, now I'm 16. I practice tennis every day and I enjoy this game because it's really fun and for me it's the best sport I ever played. I hope in America I'm gonna improve myself and become a more better player of tennis than I am. Push it. Ja se vikam Dejan Marinković, inaku sam glaven trener vo teniski klub Jug Skoplje i selektor na Davis Cup reprezentacija na Makedonija. Teodor Deljanovski sekako je jedan od najmladite, pomladite perspektivni
играчи во Република Македонија. Тој со години тренира во тениски клуб Југ Скопје, најдобар клуб во Македонија. За Теодор можам да кажам дека има поминато сите селекции во тениски клуб Југ и сите селекции на репрезентација на Република Македонија и учесник е на повеќе меѓународни турнири, секако тука би издвоил учество на источноевропски првенства и званичните европски шампионати и исто така учество на голем број на Тенис Европ и ITF турнири. Тој со години е меѓу пласиран меѓу најдобрите играчи на ранг листа на Република Македонија. Оно што го краси тоа е дека е добар работник, сака да игра тенис, сака да работи. Меѓутоа мислам дека негова главна карактеристика е тоа е што поседува еден колективен дух, е тимски играч, ужива да игра и да се надпреварува со неговите другарчиња и за тоа и говорат и многу добри резултати исто така у конкуренција на двојки. Мислам дека без проблеми ќе се уклопи у средина каде што се бара еден колективен дух и колективно надпреварување.